Добро, еве денеска сме овде на државниот шаховски натпревар, организиран од Сојузот на лица за глуви и наглуви, токму во Струмица. За нас претставува посебна чест што одлуката да се организира ваков државен натпревар токму во Струмица е донесена од страна на Сојузот. Овој државен натпревар за нас претставува и афирмација на нашата Струмица и афирмација на Сојузот на глуви и наглуви. Би сакале по основ на ова другарување, кое што денеска се случува овде, да пуштиме силна порака до цела Македонија, дека сите заедно мораме да дадеме допринос кон подобрување на квалитетот на животот на овие наши сограѓани. Тие се еднакви заедно со сите нас, сакаат да го живеат животот квалитетно како и сите во Република Македонија и навистина и ние општините, но и државата треба да направиме уште многу повеќе како би го подобриле тој квалитет на живот. Овде имавме можност да стекнеме многу пријатели. Оваа дружба навистина е од корист за сите. И се надевам дека и во иднина ќе се организираат вакви државни натпревари, преку кои луѓето ќе можат да дружат, да изградат трајни пријателства, а секако и најдобрите да победат на ваквите турнири. Уште еднаш сакам да изразам чест и задоволство за Струмица со организацијата на овој државен натпревар токму кај нас во Струмица. Ни претставува особена чест и задоволство што денес сте присутни меѓу нас. Исто така, голема благодарност за сите оние што дојдоа во Струмица, за сите глуви и наглуви од Република Македонија. Знам дека поголем дел од нив се за прв пат за Струмица, во Струмица. И прв пат, некои од нив се и за прв пат и на турнирот. Но, како што кажавме со спортски жаргон, нели, нека победи најдобриот. Им посакуваме сите тие да се чувствуваат пријатно во Струмица, наредната година повторно да организираме турнир, со тоа што ќе афирмираме нашата Струмица и ќе покажеме дека во многу нешта сме први во државата. Ќе направиме нешто многу убаво, значи наредната година ќе направиме, ќе издадеме книга, исто така прва во Република Македонија, ќе ја дистрибуираме ако треба и во целата држава, со тоа што значи ќе им дадеме на знаење на глувите и наглувите лица дека општина Струмица индиректно, а и директно градоначалникот општина Струмица се грижи за глувите во Република Македонија и во општина Струмица. И заради тоа, значи, чувствувавме потреба да му издадеме, да му оддадеме голема благодарност. Направивме, претседателот на Сојузот на глуви и наглуви му додели плакета. Тоа е огромна чест и задоволство, заради тоа што ние ретко се одлучуваме на такви чекори, не ги даваме на оние луѓе кои што заслужуваат. А секако нашиот градоначалник тоа го заслужува. Ви благодарам.